Европската унија треба да биде наш најдобар сојузник во иднина, сметаат граѓаните на Македонија, опфатени во најновото истражување на Институтот за демократија Социетас Цивилис од Скопје, кое наскоро ќе биде објавено. Веднаш зад унијата на листата се Соединетите Американски држави, а потоа следуваат Русија и Турција. Подетално 41,8% од испитаниците во сондажот одговориле дека унијата е најдобар странски сојузник на Македонија. 16,6% сметаат дека тоа се Соединетите држави, а 13,8% сметаат дека тоа е Русија. Во изборот на сојузници се и Турција и Кина, за кои се изјасниле 7,4, односно 4,8% од македонските граѓани. Според етничката припадност, најголемиот дел од албанците во Македонија, опфатени во истражувањето, за најдобар партнер ја сметаат Европската унија, додека македонците се поделени меѓу двете евроатлантски асоциации и Русија. За разлика од последното истражување на јавното мислење, во сондажата направена на крајот од 2016 година, довербата кој од светските лидери е најдобар македонски партнер била речиси подеднакво поделена меѓу Брисел и Москва. Околу 26% од граѓаните тогаш сметале дека Европската унија е нашиот најдобар странски сојузник, а само 1% помалку од населението во таа улога ја гледала Русија, вели Зоран Нечев од Институтот за демокрација Социетас Цивилис. Минатата година, значи годината кога Македонија се наоѓаше во цудот на една од најголемите кризи после конфликтот во 2001 година, влијанието, односно перцепцијата на граѓаните на Македонија за тоа кој ќе биде најпредпочитуваниот сојузник, во голема мера податоците за Русија се изедначат со процентите за Европската унија. Според последното истражување, официјално публиковано на почетокот на 2017 година, може да се забележи драстична разлика во мислењето на двете најголеми етнички групи во Македонија, македонците и албанците, по прашањето кој треба да биде надворешниот сојузник на Република Македонија. Тогаш највисокиот процент на етнички албанци ја поддржале Европската унија, но и Соединетите Американски држави, додека најголем дел од етничките македонци ја одбрале Русија. И покрај јасната евроатлантска определба на Македонија, поради опаѓачката поддршка за процесот на пристапување во Европската унија, во 2016 година доминирал евроскептицизмот, а празнината направена со недостатокот од конкретна акција од Западот, се повеќе се пополнувала со проруски позиции, коментираат од Институтот за демократија во Скопје. Уведен е голем простор, празен простор, кој што е оставен од страна на Европската унија и на САД со тоа и на НАТО. Така да тој простор е искористен од страна на Русија за да го зголеми своето влијание. Социетас Цивилис во своето последно публикувано истражување за 2016 година заклучува дека иако Европската унија е се уште најпредпочитуваниот сојузник, симпатиите на граѓаните кон Руската Федерација и евентуалното незино продлабочено инволвирање може да има негативен ефект врз поддршката за членството во Европската унија. По кризната 2017 година се забележува драстичен скок на процентот на граѓани кои во Соединетите Американски држави и во Европската унија го гледаат најсигурниот партнер во Македонија. Сега откако имаме враќање на европскиот пат, кога видовме интензитетот на делување на Европската унија и Соединетите Американски држави во решавање и во медиација на целата криза, податоците покажуваат дека перцепцијата на граѓаните дека пораснала во однос на Европската унија како најпредпочитен сојузник на над 40%, додека за Русија паѓа под 20%. Во однос на влијанието кое го имаат странските земји во Македонија, скоро половина од испитаниците сметаат дека Соединетите Американски држави е земјата со најголемо влијание во Македонија. Наспроти 22,8% од испитаниците кои веруваат дека тоа е Европската унија. Нема значителна разлика ако се гледаат овие одговори од перспектива на етничката припадност и во однос на нивниот став за процесот за пристапување на Македонија во унијата, покажува последниот објавен извештај на Институтот Социетас Цивилис.